Ние не можеме да прифатиме вакво нешто ни со срце, ни со ум, и дека ќе ги искористиме сите правни можности, сите институции, судови, меѓународни институции, за ова да го ставиме до знаење и да го вратиме името. Ако нешто ви значи, никој никому не може да забрани да го смени уставот, кога сме ние во прашање, како што тие насила го сменија уставот, со купени гласови, со притисок, со страв, со амнестија, со измени на кривичен законник, со непотизам, со корупција и криминал, додедувајќи тендери. И сега гледате луѓето кои беа обвинети за зло, за отварање на врати, сега не само што се слободни, туку и добија бизниси. Како да веруваме ние во владењето на правото?